Идната недела сѐ ќе биде појасно за изборниот закон и измените во него на кои упатуваат од ОПСЕ и ОДИХР, изјави денес потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ Александар Николовски. Во однос на изборниот законик, сметам, и ова што ќе го кажам го искомуницирав и со останатите пратеници од останатите пратенички групи во собранието, дека е корисно во следниот период да седнеме и да видиме што од препораките на ОПСЕ и ОДИХР може да примениме како измени на изборниот законик. Мислам дека тоа е еден минимум кој што треба да го направиме. Очигледно е дека нема политичка волја за крупните прашања од типот на воведување на една изборна единица, нешто што, колку и да е парадоксално, го бараа владините партии, откако ВМРО-ДПМНЕ тоа го прифати, сега гледам дека се повлекува. За изборниот датум, Николовски вели дека избори во еден ден се логичен и рационален предлог во интерес на сите, но најмногу на граѓаните и економијата. Ние сметаме дека заеднички избори се најрационално решение, затоа што нема никаква логика за месец и пол до два да имате одвоени претседателски, одвоени парламентарни избори. До денес не добивме кредибилен став или, ако сакате, кредибилен аргумент зошто одвоени избори би биле подобри од заеднички избори, а заеднички избори ние кажуваме дека се подобри пред сѐ заради скратување на трошоци, скратување на времето во кое што државата ќе е замрзната од сите оние нормални активности и побрзо формирање на следна влада и посигурен избор на претседател на државата, што ќе овозможи нормално функционирање на институциите. Изјавата на претседателот Пендаровски дека датумот ќе биде одреден идната недела, Николовски ја нарече несериозна од несериозен човек. Па имајќи предвид дека се работи за информација која што доаѓа од човек кој што нема никаков кредибилитет за споделување на вакви информации, ја го нарекувам алапача, нема прв пат да го кажам тоа денес, се работи за човек кој што обожува да озборува наоколу без да има кредибилни сознанија, така што штом Пендаровски кажал дека следна недела ќе излеземе со датум, значи сигурно нема да излеземе следна недела со датум, затоа што досега ништо од тоа што го кажа не го погоди.